Бирократски пристап, недостиг на стандардни оперативни процедури, недефинирани надлежности на државните и на областените инспектори, се дел од забелишките на јавната расправа за предлог законот за инспекцијски надзор во животната средина. Екологистите и правниците со став не се нудат механизми за контрола против неодговорно и коруптивно спроведување на инспекцијскиот надзор. Законот е лабав во поглед на обврските што ги наметнува. Не треба инспекторите да се притворат во администратори. Тие се теренски борци за животна средина, рекоа дел од учесниците. За стандардни оперативни процедури и за листи на проверка, тие се дадени само како можност, но не како обврска за инспекторите. Сметаме дека треба да бидат апсолутно обврска. Без тоа нема да имаат алатка во рацете инспекторите со која што ќе излезат на терен и максимално објективно да вршат надзор во животната средина. Не се обезбедува учество на јавноста во следењето на работата на инспекцијските служби, забележуваат екологистите. За брз инспекцијски надзор потребни се и нови вработувања и вложувања во опрема и технологија. Законскиот текст не го препознава инспекцијскиот совет како надредена институција. И главните забелешки во однос на предлог текстот се однесуваат точно на овој дел, на овој сегмент, бидејќи преку 15-ти на членови се во директна колизија со рамковниот закон за инспекцијски надзор. Целиот овој надзор треба да биде под капата на Државниот инспекторат за животна средина, затоа што капацитетите кои што ги имаат локалните овластени инспектори се далеку помали и нивните надлежности и покрај тоа што им даваат може да постапуваат, ја немаат силата која што има Државниот инспекторат. Да има некои критериуми како тоа ќе се регулира и што би значало неправилност во помал обем, во кој случај би можела да се изрече опомена. Забелешките ги слушна и надлежните од секторот животна средина. Осочуваат дека тоа што досега е уредено во повеќе закони, сега е сублимирано во овој нацрт текст. Ке се воведи надзор врз работата на органите на општината, се обезбедува и поголема специализација на кадарот. Има и одредени каднени одредби, каде што може да се одземе одредена надлежност на градоначалник, тоа е голем исчекор. Да, има и многу работи и прашања кои што треба сега да се ги поставиме себе си во делот на тоа кој што донесува, значи во кој момент владата треба да биде одговорна за донесување на некои стратешки документи кои што нас би ни го олеснили планирањето. Во однос на планирањето на инспекцијскиот надзор, значи во нашиот закон, значи во нацрт законот, имаме планирање на годишно ниво, тригодишно ниво и на шестгодишно ниво. Значи имаме годишна програма, годишен план, програма тригодишна и стратешки документ, стратегија. Има потреба од повеќе инспектори и лаборатори во нашата држава, вели министерот Нуредини. Забелешките од расправата ќе бидат разгледани, но потребна е конструктивност. Ве барам, ве молам да дадете мислење, се ќе биде разгледан, што е можно ќе биде, што не е можно ќе да аргументираме зошто не. Но очекуваме од сите да бидеме конструктивен. Тоа е идејата. Нацрт законот за инспекцијски надзор во животната средина беше подготвен уште во 2016 година. Доснењето на донесувањето на овој закон континуирано се нотира во извештаите на Европската комисија како негативна забелешка и обврска која не е исполнета.